време е да ја представам мојата следна гостинка соговорник, но пре тоа ќе прочитам нешто кој што истражував денеска на порталите што пишува. Вели, идеално општество за правилен раст и развој на секое дете е општество во кое нема војни, има чист воздух и здрави деца. Децата веќе ја прифатија Меѓаши како своја амбасада и веќе предпоставувате Катерина Конеска од Меѓаши е денеска за прв пат кај нас во Урбан Так. Катерина, добре не дојдовте. Добре ве најдов, поздрав до вас и до гледачите на Урбан Так. И сега ќе ве навратам години наназад, всушност 29 април 1992 година Меѓаши доаѓа и во Македонија. Токму така, 29 април 1992 година е формирана првата детска амбасада во светот Меѓаши и е прва граѓанска организација формирана во Македонија која работи на полето на заштита на децата и нивните права. Интересно е да се спомене од каде доаѓа идејата за формирањето на оваа организација и често пати не прашуваат и за името Меѓаши што значи од каде доаѓа. Самиот назив Меѓаши е едно место кое што се наоѓа на тромеѓето меѓу Србија, Хрватска и Босна и Херцеговина. И по распадот на поранешна Југославија, идејниот творец на оваа идеја одлучува дека тоа ќе биде ја прогласува за прва детска земја. Нормално дека станува збор за символично прогласување, затоа што нели знаеме за да има држава земја, има повеќе критериуми кои што треба да се исполнат, меѓутоа ова е првата детска земја, а детската амбасада Меѓаши е фактички представник на таа детска земја. Зад вас, значи, постои голем тим, кој што се високи професионалци и време се да ги споменаме, кои се работи во Меѓаши. Така, детската амбасада Меѓаши, како што кажавте, на вистина има професионалци во своите редови. Во детската амбасада Меѓаши се и основачите, кои што се од самите почетоци на детската амбасада Меѓаши, би ги споменала, тоа се Драги и Гордана Змијанац, секако и тука е под целиот тим кој што работи. Имаме различен состав на образовни профили. Имаме психолог, социјален работник, педагог, имаме мировни работници, правник, имаме нели административен персонал, економисти, така што составот е на работените, на професионалците, еден конгломерат од различни професии, секој действува во својата област, секако нели во насока на децата. Тука би сакала да ги поздравам и да им се заблагодарам и на нашите волонтери, кои што се исто така активни. Денеска имавме работилница со нив, односно имавме тридневни работилница од средата до денес, каде што волонтерите се запознаваа подетално со работата на детската амбасада Меѓаши, што значи да се биде волонтер, како и за одредени конкретни проблематики од аспект на насилство, како треба да им се помогне на жртвите на насилство, поточно на децата и слично. Така што и без волонтерите не би биле ова што сме денеска како организација која што мислам дека слободно можеме да кажеме дека една од водичките за детските права во Македонија. Каде можат да стапат сите оние дечиња и малку повозрастни во комуникација со вашиот тим? Ви имате телефонски број? Така, може да го споменаме. Така. Достапни сте во секое време. Детската амбасада Меѓаши може да биде контактирана на неколку начини. Може да ни се обратат на SOS телефонот за деца и млади 0800-1-22-22. Потоа може да ни се обратат на административниот број во канцелариите 02-2465-316. Исто така може да ни се обратат преку социјалните мрежи. Достапни сме и на преку социјалните мрежи, преку Facebook, има и SOS телефонот, има и своја посебна група на Facebook. Може да ни се обратат преку имејл, на имејлот info@childrensembassy.org.mk и може да дојдат директно во просториите на организацијата кои што се наоѓаат на улица Коста Новаковиќ 22А, тоа е на селбата Стар Аеродром спроти поликлиниката Јане Сандански. Така што може значи да не контактираат на различни начини. Отворени сме пред се за децата, меѓутоа исто така и за возрастните, за членовите на нивните семејства, за сите оние кои што сакаат да дознаат нешто повеќе за детските права или пак можеби да пријават одреден сомнеж за можно прекрашување на некое детско право.
Со какви се проблеми денеска децата се соочуваат? Колку тие истите се отворени да се јават, кај вас и да го споделат својот проблем, бидејќи сведоци сме на форумите многу често вака на интернет знаат да споделат проблем, па и да настане уште поголем проблем кога нема нели професионалец кој што ќе те насочи и ќе те советува. Така децата се соочуваат со најразлични проблеми и нас најголем показател за состојбата со правата на децата во Македонија и за тоа за со како вид на проблеми се соочуваат, ние и со телефонот за деца и млади, кој што освен преку овој телефон може, како што кажав, на сите овие начини да бидеме контактирани. Сите тие дојави ние ги евидентираме и децата се соочуваат, како што кажав, со најразлични проблеми. Изминатата 2018 година ги имаме веќе направено анализите, изготвен годишен извештај за работата на ИСС службата и најголем број од прекрашените право, односно најголем проблем со кој се соочуваат децата е детската сиромаштија. Односно, поради тешката финансиска и социоекономска положба на семејствата, децата, за жал, не може да ги остварат своите основни, па понатаму и оние секундарни и терцијарни права кои што постојат. Следен проблем за кој што ги имаме евидентирано се семејното насилство и воопшто насилството, тука и меѓуврсничкото насилство, остварувањето на правата на децата во бракоразводни постапки, така што значи се и со ова низа на проблеми со кои што се соочуваат децата во Македонија, барем според оние дојави кои што ние ги имаме регистрирано кај нас. Кој најчесто се јавува? Дали тоа се самите деца кои што имаат проблем во моментот или пак се може би родителите или соседите? Почесто се јавуваат возрасни граѓани, иако ние ги поттикнуваме децата и ги охрабруваме секогаш да пријават и да не молчат за тоа што им се случува, дури некогаш може и слободно да се јават и ако сакат и да поразговараат. Едноставно само за да поразговараат не мора да имаат некој проблем со кој се соочуваат, така што нашиот поттик оди кон тоа да ги сакаме да ги поттикнеме и охрабриме децата да не молчат и да зборуваат, да се јават кон некој во кого имаат доверба и истото да го презентираат. Возрасните, како што кажав, се јавуваат почесто, многу почесто за разлика од децата и тоа честопати за нас е показател дека ние како организација треба да се насочиме и да наоѓаме различни форми како да се доближиме до децата. Токму затоа спроведуваме најразлични активности поврзани со деца. Организираме детски работилници за детските права. Децата доаѓаат и кај нас во нашите простори. Особено е тоа изразено за време на детската недела. Тоа е првата недела од месец октомври. Секоја година групи на дечиња од основните училишта, понекогаш имаме и од градинка, доаѓаат кај нас да видат како работиме, каде се наоѓа детската амбасада Мигаши, каде е тој SOS телефон, како и да научат повеќе информации за детските права, затоа што тие вклучам и во трето одделение учат, имаат се запознаваат со детските права, учат и за детската амбасада Мигаш и ова е прилика да дојдат и директно да видат каде се просториите. Потоа организираме и други работилници кога ние се приближуваме директно до децата и до училиштата, работилници за детско учество, затоа што го поттикнуваме и го практикуваме детското учество и сметаме дека е особено битно да се слушне мислењето на децата за прашања кои што се од нивен интерес и од нивно значење и да се земе сериозно во предвид нивното мислење. Потоа организираме работилници за насилство, што е насилството, какви видови на насилство постојат, како може да ги препознат и каде да пријавуваат за насилството. И одиме и чекори понатаму, односно ги поттикнуваме и самите да го превенираат насилството и да бидат творци во борбата против насилството. Организираме ги, поттикнуваме децата и да подготвуваат извештај за состојбата со правата на децата, каде што последен пат тоа е направено во 2010-та година, каде децата сами подготвија свој извештај, секако подпомогнати нели од нас возрасните, меѓутоа сами подготвија свое гледиште на состојбата со нивните права во Македонија и тој извештај го представува пред Комитетот за правата на детето во
Женева, каде што самостојно има средби со членовите на комитетот и ги презентира своите ставови и одговара на прашање кои што дојдат од страна на членовите. Да, секојдето има свои права, да не забравиме, но и обврски. Така, значи, правата и обврските, одговорности, тоа да штат секогаш едно со друго, така што едно без друго не можат и ние како организација исто така и подсетуваме и повикуваме дека секогаш правата и обврските се, нели, се едно цело, се заедно и дека токму и така треба да се постапува. Затоа што нашите права, правата на другиот ги ограничуваат нашите право, односно ги наметнуваат нашите обврски кон останатите околу нас. Ке цитирам нешто што имате објавено неодамна, па вие ќе ме надополните. Велите, проблемите со кои што се соочуваат децата во Македонија од 90-тите па до денес, само навидум делуваат различно, иако фактички се исти. Токму така, значи, проблемите со кои се соочуваат децата само го менуваат некогаш својот, да кажам, приоритет. Односно, во одреден период се одредени проблеми, односно, прекршување на одредени права е изразено, во друг период се друга група на права, меѓутоа, сепак, говориме за права кои што им припаѓаат, сите права им припаѓаат на сите деца, на секоја дете, под тука значи и на вистина е тоа така. Морам да напоменам дека во првите 10 години од оформирувањето, главната задача на Детската амбасада беше да се згрижат децата бегалци погодени од војната во Босна и Херцеговина и Косово и конфликтот во Македонија. А денес? Денес, вие во вашата најава веќе споменавте, денес е борбата за чистиот воздух, за здравата животна средина, потоа борбата да се слушне и да се земе сериозно во предвид детското мислење, нормално согласно возраста и зрелоста на детето, борбата да се обезбеди достоинствен живот за секое дете, затоа што сиромаштијата која што ја споменав како еден од проблемите кои што го имаме регистрирано дека се соочуваат, со кои што се очуваат децата, често пати оневозможува живење на еден достоинствен живот кој што подразбира топол дом, кој што подразбира соодветна здрава исхрана, соодветна здравствена заштита, квалитетно образование, вклучување на сите деца во образование, дури вклучување не само во основно образование, туку и редовно вклучување во предучилишните установи, во градинките, затоа што децата колку побрзо ќе влезат во системот, толку ќе бидат поподготвени понатаму за целокупното образование. Во предучилишните установи се стекнуваат со одредени навики, стекнуваат одредени вештини кои што се добра основа за понатамошниот развој и во образованието, меѓутоа и во целокупниот психофизички раст и развој на децата. Абсолютно. И вие бевте најгласните, можам да кажам, слободно кога станува збор за чистиот воздух. Постојано излегувавте, подсетувавте, секој има право на чист воздух, особено децата, нели? Токму така, сите имаме право на чист воздух и особено децата, затоа што чистиот воздух е предуслов за живење на еден здрав живот. Да се подсетиме сега вака да не заборавиме кои други активности ги имаме еши. Така, како организација спроведуваме низа на различни активности во зависност од потребите на нашата целна група, односно на децата, често пати се трудиме да ги следиме нивните потреби, токму така и ги адаптираме нашите активности, па така спроведуваме програма за мировно образование, во која што се вклучени неколку средни училишта од Македонија, каде што работиме, освен со наставниот краја кадар, со наставниците и стручните служби, работиме и со учениците, каде што формираат свој клубови, мировни клубови во училиштата и каде што она што го научуваат, го пренесуваат на своите соученици или своите другарчиња. Во рамките на оваа програма неодамна промовиравме и зборник кон мировното образование, значи се тоа на што го работиме во изминатите години, го ставивме во еден прирачник, кој што исто така достапен, може за јавноста, каде што може да прочитаат повеќе информации, како работиме, кои се одредени достигнувања, нормално кон што целиме, зашто станува збор за процес, за една активност, за еден начин, стил на живење, на почитување на другиот,
на разбирање на потребите на другите, мир, толеранција и соживот. Исто така спроведуваме програма за работа со деца кои што претрпеле насилство, односно деца и адолесценти кои што се жртви на травма, користејќи го резилиентниот пристап, кој што подразбира да се препознаат капацитетите и квалитетите на секое едно дете кое што претрпело насилство, да се поттикнат тие капацитети кои што ги носи детето, за да се избори со последиците кои што настануваат од тоа насилство. Во рамките на ова нови проект кој што го спроведуваме, работиме на обука на стручните служби, на професионалци кои што работат во оваа област, социјални работници, представници од други надлежни институции, каде што го представуваме, односно го работиме за овој резилиентен пристап, меѓутоа и со децата работиме, каде што правиме одредени обуки за насилството, како да го препознаат, каде да пријават и слично. Оваа програма е регионална програма, која што ја спроведуваме заедно со уште десетина други организации од други држави. Носител на програмата е организација од Бугарија, со која што соработуваме години наназад, и програмата трае 5 години. Се надеваме дека ќе ги постигнеме очекуваните цели и резултати во истата. Спроведуваме исто така проект за борба против трговијата со деца и насилство, борејќи се против злоупотребата на детскиот труд, како и сите оние во борбата против овој организиран криминал, односно вклучување на деца во трговија со луѓе, со органи и така натаму. И оваа програма е регионална програма во која што правевме одредени анализи, беше направена и обука за граѓански организации кои што работат во оваа област, и следуваат следни активности од аспект на јакнење на јавната свест. Спроведуваме и активности како и СОЕС или телефонот, кој што континуирано функционира од 1993 година. Една година, значи, по основањето на организацијата е формиран и СОЕС телефонот за деца и млади, кој што е достапен секој работен ден од 8 до 16 часот, каде што може да ни се обратат како деца, така и возрастни, за да пријават одредени прекрашувања на детските права, или пак може би да се информираат повеќе за одредени ситуации, и други активности, да не ги набројувам сите. Даваме и подршка на разни иницијативи секогаш онаму кога ќе препознаеме дека е тоа потребно и е од важност за децата и нивните права. Препоставувам дека е навистина чест да се биде дел од оваа амбасада, и на крајот од денот кога ќе помогнете некому да дојдете дома и да бидете задоволни со себе, и знаете дека допринесувате за општеството во една заситонија дечиња. Токму така е, се сложувам со вас, и воедно такво и мотото, односно визијата на детската амбасада Мигеши, да изградиме сите еден поправеден свет за секое дете. Затоа што секое дете е важно, и на секое дете треба да му ги да се буриме, да постапуваме, да му го во негов најдобар интерес, а тоа ќе го постигнеме само со заеднички труд, заедничка работа и секако координирано постапување со сите надлежни институции и професионалци кои што работат во оваа област. И се разбира, и согласно говорење. Апсолутно, и согласно говорење, значи, и заедно со вас медиумите, затоа што... Да, токму тоа ми беше следното прашање, колку медиумите се расположени и отворени за соработка, се разбира. Така, со медиумите, благодарност до вас, новинарите и медиумите, што ја следите и ја поддржувате работата на детската амбасада Мигеши, преку следење на нашите активности, преку контактирање на луѓето кои што работат во детската амбасада Мигеши со одредени ставови и мислења, така што ние во вас медиумите гледаме партнери во борбата за креирање на еден подобар свет за децата.
Па и од тука сме организирале неколку обуки за новинарите и за медиумите за тоа како е најсоодветно да се известува кога имавме една обука, каде што како не најсоодветно да се известува кога децата се жртви на сексуална злоупотреба, сексуално насилство, а изминатата година имавме и обука за група на новинари за тоа како да се известува кога децата се жртви на насилство генерално или пак се сторители на насилство. И новинарите подготвија и еден предлог, кодекс за новинари за тоа како е најсоодветно да се постапува и да се известува во јавноста за овие ситуации. Така што, нели, вие медиумите сме ви благодарни за тоа што не следите во нашата работа и што воедно преку следење на нашата работа помагате за креирање на јавното мислење и секако за јакнење на јавната свест за детските права, како и секогаш она кога треба да реагираме за некое прекрашување на детските права и да поттикнеме по соодветно постапување. Ние сме благодарни што, а ја верувам дека и децата што ви имаме вас и што постоите се разбира. И кога ќе направиме една ретроспектива, 2018-та вака во глобала, по што ќе ја паметите? 2018-та година ќе ја паметиме по кампањата за борба против вербалното насилство, изборовите повредуваат, која што има, се уште има низ градот билборди со таа порака. Ќе ја паметиме исто така по уште една кампања, дека која што беше насочена кон креирање на училишта како безбедни средини, каде беше изготвен и спот, кој што го имаме споделено на социјалните мрежи. Ќе ја паметиме и по активностите и борбата за чистиот воздух, поддршката на измени и дополнување на Законот за семејство и соодветно применување на правата на децата кога станува збор за бракоразводните постапки, можноста да децата остваруваат контакти со двајцата родители, нормално говорим ако и двајцата родители се одговорни родители, ги исполнуваат критериумите за позитивно и одговорно родителство. Прирачници кои што ги изготвивме за позитивното родителство и нели, тоа се да речам многу активности, меѓутоа овие се оние кои што би ги издвоила. А за 2019-та претпоставувам дека има многу работа, има многу проекти кои што и допрва доаѓаат, за кои што допрва се подготвувате. Токму така е, 2019-та најголем дел од овие активности кои што ги споменав продолжуваат и во 2019-та година, меѓутоа секако ќе имаме и некои нови, особено како што кажав, ја следиме потребите на нашата целна група и секогаш идентификуваме што е она каде треба да се насочиме за да работиме во интерес на децата. Само да погледнам како стоиме со време, уште колку имаме, па мислам дека горе доле треба да привршиме и на крај една порака до сите. Така е, пораката би била пред се прво кон децата ќе ја упатам, а потоа кон возрастните, да ги поттикнам да секога дека детската амбасада Мигаш е отворена и може да не контактираат за различни прашања, и кога не се чувствуваат убаво, меѓутоа и кога се чувствуваат убаво и кога сакаат да споделат нешто со некого. Исто така, пораката би била и дека секогаш треба пред се да бидеме одговорни кон самите себе си, кон обштеството, да не премолчуваме за одредени прекрашувања на детските права, истите да ги пријавуваме до соодветните надлежни институции кои што понатаму ќе преземат, треба да преземат соодветни мерки и активности, затоа што сите како професионалци, а пред се како луѓе, ја имаме таа обврска и одговорност кон нашите деца. Катерина, ми беше задоволство што одвоивте време и што денеска не почестивте со вашето присуство. Можам јавно тука да кажам слободно дека нашата соработка ќе продолжи и тука сме отворени сме за било што ако треба. Како
благодариме многу за поканата и ние како организација сме секогаш отворени за соработка. Благодарам уште еднаш и ви благодарам, драги мои, и вам за вниманието. Се гледаме од понеделник, се разбира, со 12 часот и 10 минути. За крај може да завршиме со Тамара, ако режијата дозволи, се разбира. Што да ви кажам, останете во добро расположение и здравје. До следно видување. До видување.